Слободата на медиуми во последните 12 години е во постојано опаѓање во светски рамки. Македонија не е исклучок и се вбројува во земјите каде индексот на слобода на медиуми и издразување бележи пат од 4% во последниве неколку години. За војнина да се подобри состојбата на медиумите во земјата, денес катедрата по новинарство на Правниот факултет при Штипскиот универзитет Гоце Делчев го одбележа меѓународниот ден на слобода на печат и медиумите со еднодневна работилница со студентите на новинарство од неколкуте факултети во државата. Да ја подигнеме јавната свест и студентите да имаат сознание што е тоа слобода на медиуми, што е тоа слобода на изразување, да бидат активен чинител во делот на слободата на медиумите, да не бидат субјект на манипулација од страна на уредниците, од страна на политиките и политичките елити, туку да размислуваат и да известуваат објективно вистинито за онака настанот како што се случува. Своето практично искуство студентите по новинарство кои го имаат стекнато за време на студирањето денес има можност да го покажат со изработка на телевизиски радио прилог на неколку теми. А другата тема која што обработивме е слободата на медиумите. Исто така разговаравме и со новинари кои што споделија свои лични ставови за ситуацијата на новинарството и на медиумите во Македонија, како и со студенти кои што имале можност да се запознаат веќе со практичниот дел во оно што практично представува новинарство и да направите на разлика кои биле нивните очекувања пред да започнат да се занимаваат по професионално со новинарство, како и понатаму ситуацијата или конкретната ситуација со која што се сретнале. Во делот на истражувачкото новинарство и што граѓаните мислат за начинот на информирање на националните медиуми, беше спроведено истражување за квалитетот на информациите и програмата која ја пласираат овие медиуми. И она што е најзначајно како резултат од истражувањето е дека во Република Македонија значи недостасува на емисии од едукативен карактер. Меѓутоа и значително е тоа што доколку луѓето значи во значителен број следат една телевизија, меѓутоа најмногу веруваат на вестите информативните содржини на друга телевизија. По повод меѓународниот ден на слободата на медиуми на Правниот факултет во Штип за прв пат беше организиран настан денови на студенти по новинарство од Република Македонија.